Martinija Štutukutija vraća je nagradata za второ osvojeno mjesto. Kako se čustvaš posle nastavka? Ja se čustvam fenomenalno. Isto kao da su osvojili prvo mjesto, da bi kažem pravo. Ali to ne je merilo za ni ništa. Če kažem pak deka bitno je pesnata da zažive, a sa to i da se stvori jedan bezvremenski hit. Пред две години освои прво место на Маквес, сега повторно се појави. Дали имаше голема одговорност да твојот настап ова вечер? Да, да. Е како дека имам одговорност, поради тоа што сум еден од 2019 победник. И ми мислам дека тоа беше за мене една огромна одговорност, што си дадов се од себе да излезам на сцена и да исвам песната како што треба. Како се реши оваа година повторно да дојеш на Маквест? Па се излезе некако спонтано. Јас планирав да идам на Маквест и у тој момент ми звони Христос Амарджиев и ми вика имам песна за тебе, ти ја давам. Песната што ќе правиме, како ќе правиме, ја слушам, викам, ќе ја пеам ова сигурно. Јо, пеав и така, да, тоа е тоа. Дали песната ја посветуваш некому? Хм. Во мојата нова песна се прона, аоѓам, дефинитивно се прона, аоѓам, но да ја посветувам некому, па и не би кажа. Што мислиш за вечерашните учесници, односно песните кои што оваа година се изведоа на Маквест? Врв. Сите беа врв квалитет. Сите беа она, да кажам, фестивалски. Многу песни заслужува да бидат дел од овој Маквест, така да мислам дека ќе излезат многу хитови од овој Маквест. Имаше ли ти фаворит вечерва? По искрено да ви кажам, ми се допаѓа сите. Чекував дека ќе добија некој место Александра Јанева, Ара и Панова со Нифос. Чекував, но ете, тоа е тоа, што е тука. Мартинјан, за крајките прашам, дали дочекуваме спот од песната? Па, да, спотот е веќе на YouTube канал, мојот YouTube канал, така да може да го гледате, лайк, шер и субскрајб. Благодарам многу и честитки што еднаш. Благодарам.